независност и слобода. Тоа се стремежите за кои нашиот народ се бореше ни славното минато. 8. септември 91-та беше остварување на тој идеал. Историски ден, кога граѓаните на референдум избраа иднина во своја самостојна и независна држава. Тогаш имав 17 години и знаев дека местото на Македонија е со западниот, со демократскиот свет, во Европа. Од тогаш поминавме низ многу тешки моменти, а некои од нашите најголеми соништа до ден денес останаа неисполнети. Народе мој, време е. Време е да бидеме храбри и да гледаме кон иднината. Денес, кога сите заедно стоиме пред најголемиот предизвик во историјата на нашата земја, имаме единствена можност да ја зграпчиме оваа историска шанса. Овој втор референдум кој ќе ја зацврсти нашата независност и да кажеме да за стабилна и сигурна иднина. За иднина во Европа. На 30. септември, на референдум, ние одлучуваме. Нашиот пат не е лесен, но добро знаеме што добиваме. Знаеме дека сме своји на своето. Македонци кои зборуваат признаен македонски јазик. Граѓани кои се определуваат за подобар живот, со повисоки приходи, за добри работни места. Сето тоа во нашата убава Македонија. Безбедна, сигурна, мирна, пријателска и стабилна. Европска. Во преговорите и со договорот, ние ги зачувавме нашиот јазик и националност, нашата култура, ја зачувавме и нашата историја. Но со успешен референдум, ние како држава, ќе осигураме за секогаш и нашата иднина. Почитувани граѓани, овој историски момент е поголем од нас, од нашите партии, кавги или лични интереси. За иднината на нашите деца се работи. Да излеземе сите на референдумот за Европска Македонија.